Со 1 милион денари Пробиштип ќе штеди струја и пари во детската градинка Срничка. Станува збор за градежни активности кои се насочени кон комплетна замена на вратите и прозорците во градинката со енергетски ефикасни. Согласно цртежите кои што ги имаме од страна на проектантот, кој што беше задолжен да изработи еден ваков мини проект, навистина голем дел е на прозорци, околу 50 прозорци ќе се менуваат. Не изгледа вака на изглед дека е толку многу, но оваа градинка има голема површина, а и најголем дел од површината надворешна на градинката се токму прозорците. На овој начин, општината очекува сериозно намалување на сметките за затоплување на градинката. Околу 15% очекуваме да се заштеди енергија, затоа што согласно и тендерската документација која што ја спремаме и согласно насоките кои што ги имавме од донаторот, ние мора да се задржиме да ги почитуваме правилата и правилникот за енергетска ефикасност, а согласно тоа значи дека мора да користиме квалитетни профили, петкоморни прозорци. Проектот, кој треба да обезбеди услови за енергетско ефикасно работење со 700.000 денари, е поддржано од Програмата за заштита на природата, а општината инвестира 350.000 денари. Претходно сличен ваков проект беше реализиран и во градинката Гоце Делчев, а сметките за струја таму се намалија за 20 на сто.